Готов е урбанистичкиот план на село Моноспитово, а се работи на дополнителни населени места кои ќе го добијат овој документ. Со тоа треба да се исполни основниот предуслов за општина Босилово да одредува парцели на кои би се развивал бизнисот, односно индустриски зони. Ова го вели градоначалникот на Босилово, Ристо Манчев. Правејќи споредбени анализи со сите локални општини во регионот, ние се наоѓаме во една незавидна состојба, затоа што имаме најмалку, така да речеме, индустриски зони на кои што можеме да го потпираме развојот на општина Босилово, меѓутоа работиме на тоа преку изработка на урбанистички планови во повеќе населени места и еден веќе е донесен, тоа е урбанистички план за населено место Моноспитово, а во наредниот период очекуваме уште четири урбанистички планови да бидат завршени, веќе се во завршна фаза и веќе во сите тие се создаваат услови, можности како за развој на населените места, секако и за развој на бизнисот. Основата од која што треба да тргнеме е да ги изработиме тие урбанистички планови, за да може потоа да понудиме можности на инвеститорите да градат и секако да се развиваме како општина, а со самото тоа, нели, да создаваме и повисок стандард на граѓаните. И подобрувањето на инфраструктурата треба да ја направи општината конкурентна и примамлива за бизнисот. Во таа насока оди и градежната активност, која летово и до крајот на годината ќе се спроведува во Босилово. Посериозна градежна активност. Во наредниот период најпрвин веќе помина и тендерирањето, постапката за јавна набавка, ќе започнеме со изградба на локални улици во шест населени места. Тоа се Босилово, Сетирник, Радово, Турново, Петарлинци и село Сарај. Меѓутоа, покрај тоа, паралелно работиме и на голем број други активности и во завршна фаза сме на потпишување на договори за бетонирање и изградба на одводни канали во Моноспитово, улици и во други населени места, а исто така и преку Светска банка веќе сме во завршна фаза и покрај тоа што овој процес некако се влечи малку подолго од тоа колку што очекувавме, меѓутоа веќе сме во една завршна фаза да наесен веќе започнат активности за изградба на локалниот пат Еднокуќово — Босилово, потоа два краци во Иловица и Штука, улица во населено место Штука. На сајтот Регионален бизнис центар во општина Босилово нотирани се две индустриски зони, едната во Хамзали, другата во Робово. И двете во најголем процент се неизградени, иако се со достапни патишта. Таму функционираат неколку економски субјекти.